Се формираше ВМРО Народна партија, дел од луѓето поминаа како ВМРОвци во ВМРО Народна партија, партијата излезе на локални, излезе и на парламентарни избори 2006 година. И тука во мандатот од 2006 до 2008 година повторно можеме да го видиме оној елемент на конструирани ситуации и состојби, а сето тоа беше, ако добро се сеќавате, во моментот на соработка помеѓу Социјалдемократскиот сојуз и пратеничката група на ВМРО Народна партија за буткање на владата на господинот Никола Груевски. Тоа беше, ако се сеќавате, 2007 година. Значи, тоа беше еден интересен момент кој се одвиваше во голема тајност, за која лично дознав еден ден пред самиот чин, и добро е целата работа во тој период што заврши така како што заврши, значи, се разоткрија задкулисните игри и не помина интерпелацијата, односно се гласаше за доверба на владата. Тога беше вториот момент на задкулисните игри на Ѓоргиевски со Црвенковски, за сето тоа да кулминира на последните парламентарни избори, предвремени, 2011 година, каде што е отворено, можам да кажам, Ѓоргиевски на очиглед на сите, тогаш во ВМРО Народна партија, како почесен претседател на конвенцијата во Куманово, јавно ја обзнани и соработката или желбата за коалиција со Бранко Црвенковски. Знаете што, не постои член на ВМРО, не постои вистински ВМРОвец кој би можел да прифати една таква комбинација, една таква концентрација на сила која е ВМРОвска да биде ставена во функција на Бранко Црвенковски. Завршија предвремените парламентарни избори и приказната продолжи и понатаму. На сето тоа лично бев и сведок. Таа политика не беше веќе одржлива, не беше принципиелна, не беше патриотска, не беше ВМРОвска и затоа се случи тој чин на 1 февруари, каде што ние како ВМРОвци се вративме во ВМРО-ДПМНЕ, за да ја продолжиме вистинската демохристијанска политика во вистинското ВМРО во Република Македонија, а додека Љупчо Ѓоргиевски пред неколку дена само ги потврди сите наши сомнежи, сите наши сознанија и едноставно она што го работеше десетина години наназад пред македонската јавност сам го обзнани со Бранко Црвенковски.